Амбасадорот на САД во Македонија Джес Бели денеска ја посети општина Битола каде оствари средба со градоначалничката Наташа Петровска. На средбата градоначалничката ги представи потенцијалите на градот од аспект на развој на туризмот, индустријата, малите и средни бизнис и инфраструктурата. Беше кажано дека Битола има големи потенцијали кои за жал се уште не се искористени, но во истите има голем простор за подобрување и инвестирање. Беше споменат Националниот парк Пелистер, универзитетскиот потенцијал на градот и мерките кои може да се преземат за младите луѓе да останат во Битола. Амбасадорот Бели покажа посебен интерес за потенцијалот на младите во Битола, со кој имал и многу лични позитивни искуства. Петровска на Бели му подари подароци кои го отсликуваат големото културно-историско богатство на оваа општина, додека амбасадорот и подари книги за успешните приказни на жените лидерки во Америка, посакувајќи големи резултати, како една од шесте жени градоначалнички во Македонија. Амбасадата на САД во Македонија во партнерство со американските Катчиња и општина Битола го поддржуваат првиот сајм на креативци на Балканот, кој од денеска до 20 мај се одржува во Битола.